Апсолутно кршот го везуваме, не само ние, туку целиот регион. Исто како што целиот регион е погоден со проблемот аерозагаденост. Тоа што се случува кај нас, значи тој феномен со ефтиниот увоз, со достапните возила од ЕУ, првенствено од Германија како најголем пазар за користени возила. Автомобили не се попречени да се увезуваат. Тоа што новиот закон, новиот данок за возила го регулира, е увезувањето на нееколошки автомобили. Значи, може да се увезуваат автомобили кои што загадуваат помалку, помали автомобили, понови автомобили, за кои што нема да има потреба да се платят толку високи давачки. Јавноста не е таа која што реагира бизнисот.